Факултетот за ветеринарна медицина во Скопје се наоѓа во населбата Автокоманда на источниот влез во Скопје. Еден од најмладите единици на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, основан во 1991 година. Најпрво, како ветеринарна насока на Земјоделскиот факултет во Скопје, а во 1994 година се осамостојува како засебен ветеринарен факултет. Од 2001 година го носи називот Факултет за ветеринарна медицина во Скопје. Иако Факултетот за ветеринарна медицина во Скопје постои само 26 години, во него е зачувана долгогодишната традиција на некогашниот ветеринарен институт, основан во далечната 1927 година. Од 2004 година, ветеринарниот институт е интегриран и делува во рамките на Факултетот на ветеринарна медицина во Скопје. Денес Факултетот за ветеринарна медицина за остварување на својата високообразовна, научно-истражувачка и апликативна дејност е организиран во внатрешни наставно-научни организациони единици, институти, во чии рамки се основани катедрите, лабораториите, центрите и клиниките. Во лабораториите на Ветеринарниот институт, како составен дел на факултетот, се спроведуваат акредитирани, меѓународно признати и стандардизирани тестирања, поврзани со диагностиката на заразните болести кај домашните животни, кои се изведуваат на најсовремена опрема, со која ракува висококомпетентен и обучен кадар. Научно-истражувачката дејност представува главен столб за развој на институтот. Сознанијата и искуствата се имплементираат во додипломските и постдипломските студии, што представува најсовремен пристап на генерирање на вештини и знаења во образовниот процес на студентите. Во Институтот за храна се испитува безбедноста и квалитетот на храната со повеќе од 126 акредитирани методи според стандардот ISO 17025. Во Институтот се изведува високообразовна дејност каде студентите и докторантите ги добиваат најновите сознанија поврзани со безбедноста и квалитетот на храната и ветеринарното јавно здравство. Институтот за репродукција и биомедицина вклучува кадри кои решаваат проблематиката за репродукција и вештачкото осеменување кај домашните животни и благосостојбата на животните. Научно-истражувачката работа на институтот се изведува преку изработка на научни и апликативни проекти, а трансферот на знаење на студентите е примерна задача на наставно-научниот кадар од овој институт. Во рамките на факултетот работи Универзитетската ветеринарна болница, која има за цел да им обезбеди целосна и ефикасна нега на домашните миленичиња, како и копитари, следејќи ги најсовремените достигнувања во ветеринарната медицина. Болницата е опремена со најсовремена диагностичка опрема за електрокардиографија и ехокардиографија, рентгенска диагностика, ендоскопија придружена со современи протоколи за терапии и хирушки интервенции кои се изведуваат од страна на стручно образовен кадар. Покрај тековната работа, во болницата се изведува и практична настава за едукација и обука на студентите, почнувајќи уште од првата година на студиите. Стручно-административните и правните работи ги врши стручната и административна служба на факултетот преку Оделението за финансиски и административни работи. Студентската служба е дел од ова оделение за потребите на студентите. За потребите на студентите, на факултетот постои компјутерска училница опремена со компјутери со интернет пристап. На овие компјутери се инсталирани повеќе интерактивни едукативни програми од ветеринарната медицина, а сместена е и студентската библиотека и читална со над 3000 книги. И сето ова им е достапно на студентите во совладувањето на наставното градиво.
До дипломските студии на Факултетот за ветеринарна медицина во Скопје се интегрирани студии од прв и втор циклус и траат 5,5 години, односно 11 семестри. А звањето што се добива по дипломирањето е доктор по ветеринарна медицина, што е еквивалент на магистер. Студиите се дизајнирани според правилата на Европскиот кредит трансфер систем и Болонската декларација, во согласност со регулираните професии. Во прва година, студентите изучуваат базични предмети како хемија, биологија на клетка, биохемија, во кои се запознаваат со основните одлики на животните процеси, а главен акцент му се дава на изучувањето на градбата на животинскиот организам преку изучување на неговата макроскопска градба на предметот анатомија на животните, односно микроскопската и развиточна градба на организмот кои се изучуваат на предметот хистологија со ембриологија. Во втора година, студентите се запознаваат со функцијата на органите и на организмот во целина кај животните, на предметот физиологија на животните, како и со причинителите на заразните болести во предметот микробиологија, но и тоа како организмот се брани од нив, во предметот имунологија. Во оваа година се вклучени и предметите од областта на одгледувањето на животните, сточарство, исхрана на домашните животни и анимална хигиена, каде се изучуваат потребите кај животните за хранливи и биолошко активни состојки, нивното дејство врз процесите во одржувањето на основните физиолошки функции, продукцијата и нивната репродукција. Во трета година, студентите се воведуваат во проблематиката на болестите кај домашните животни, изучувајќи ги механизмите на нивно настанување, на предметот патолошка физиологија, како и промените на органите кои притоа настануваат во предметот патолошка морфологија. На предметот фармакологија се запознаваат со лековите што се применуваат во ветеринарната медицина, со структурата, начинот на действување, додека пак на предметот паразитологија и паразитни заболувања, се запознаваат со паразитите и со болестите кои тие ги предизвикуваат кај домашните животни. Во трета година започнува и воведот во клиничките дисциплини, со предметите основи на клиничка и лабораториска диагностика и визуелни диагностички методи, која е основа за вештините кои ги добиваат студентите во диагностиката на заболувањата. Во четврта година студии се вклучени клиничките предмети, внатрешни болести на домашни миленици и копитари, кои се изведува во нашата универзитетска болница, внатрешни болести на фармски животни и репродукција кај животните, како и заразните заболувања на домашни животни. Наставата се одвива во групи со мал број студенти, со цел да се овозможи студентите да стекнат поголеми знаења и вештини. Во пета година, студентите добиваат познавање од областта безбедност на храната преку предметите хигиена и технологија на месо, риби, јајца, мед и нивни производи, хигиена и технологија на млеко и безбедност на храна и ветеринарно јавно здравство, каде се оспособуваат технологијата во производството на хигиенски исправни и квалитетни производи наменети за исхрана. Во оваа година, студентите се запознаваат и со болестите на живината преку примена на нови технологии во ветеринарната медицина, како и адекватен приот во тераписките протоколи кај различните заболувања на рибите, на пчелите и на ловниот дивеч. Последниот семестар се состои исклучиво од клиничка практична работа на домашни миленици и копитари, на фармски животни, во прехранбена индустрија, како и од екстрамурална практика која студентите ја реализираат индивидуално надвор од факултетот. Студиумот завршува со јавна одбрана на дипломски труд со што се стекнува називот доктор по ветеринарна медицина.
Покрај до дипломската настава на Факултетот за ветеринарна медицина Скопје, како интегративен сегмент од постдипломските студии на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, се организираат и реализираат трет циклус на студии, докторски студии, и тоа по ветеринарна медицина, со чие завршување студентите се стекнуваат со научен степен доктор на науки по ветеринарна медицина и безбедност на храна, со чие завршување студентите се стекнуваат со научен степен доктор на науки по безбедност на храна. Третиот циклус студии представува надградба во заокружувањето на стручните вештини и компетиции, како и способностите за научно-истражувачка работа на дипломираните доктори по ветеринарна медицина и другите сродни дисциплини. Покрај наставата на Факултетот за ветеринарна медицина во Скопје, секоја година на студентите им се овозможува мобилност и размена преко европските програми ЦЕПУС и ЕРАЗМУС на повеќе ветеринарни факултети во Европа. А за студентите од четврта и пета година, секоја година се организира летна практика на ветеринарните факултети во регионот. Со завршување на факултетот, докторите по ветеринарна медицина имаат различни можности за вработување, преку лечење на домашни миленици, фармски животни, во секторот за хигиена на храна, каде што се остварува заштита на здравјето на луѓето преку контрола на безбедноста на храната од животинско потекло. Ако ви интересира уште повеќе за тоа што може да ви понуди факултетот, посетете интернет страната на Факултетот за ветеринарна медицина.